Оваа година можеби прв пат. Да. Така да, овај, благодарам уште еднаш на градоначалникот, на мојот Менде, на директорот Игор, на сите овие млади и талентирани влюбеници во традиционалната музика и чувари на идентитетот национален. Така да се надевам дека ова нема да остане на втор, него ќе се потрудиме да ги малку, овај, згастиме нашите средби, значи да ги збогатиме со, можеби, оние студентите, нели, на малку и на академско ниво. Меѓутоа, мислам дека е времето дојдено, затоа што сме сите обкружени со сериозно невреме, загрозен идентитет, загрозен културен интегритет на македонскиот човек, така да ова се показателите дека ништо не е изгубено, битката си продолжува како илјадници години наназад. Ќе кажам уште еднаш благодарам на моите некогашни студенти, добри ученици, сега добри учители, и да им посакам успешна работа со нивните ученици и да организираат почесто такви средби. Оваа година Музичкото училиште го организира семинарот по народни инструменти, каде што за наша чест предавач е професорот доктор Драган Дотовски, професор на Факултетот за музичка уметност од Скопје. Честа е голема и се надевам дека ќе придонесеме за ширење на македонската народна музика и македонските народни инструменти. Се надевам дека во иднина нашите ученици, ќе се подобри квалитетот на нашите ученици, а исто така и за професорите. Па, по покана на Музичкото училиште, чест и задоволство е денеска во градот Прилеп да присуствува познатиот бренд на националната, на народната музика, народни инструменти, негување, тоа е професорот доктор Драган Даутовски, од кој што има овие дечиња навистина многу да научат. Со тоа се надевам дека со овој семинар ќе се зголеми популаризацијата во користењето на народните инструменти и продолжување и негување на македонската традиционална музика и култура, што многу значи за опстојување на македонскиот народ. По втор пат организираме семинар по народни инструменти за зачувување на фолклорот и доближување на младите до фолклорот и традицијата. А едно големо благодарам до сите колеги што дојдоа, најголема благодарност до професорот Драган Даутовски, што секој пат стои зад нас и можам да кажам дека тој е основоположникот во Македонија на фолклорот и традицијата кои се внесоа во основните училишта, тоест во образованието. Ова нема да биде последно, секоја година работиме, успесите се докажани. Целта е што повеќе млади да се придобијат и да се вклучат во зачувањето на традицијата и корените. На почетокот дозволете да ви ги честитам велигденските празници и понатаму да продолжиме да негуваме. Кој предизвика и уште поголема возбуда пред се кај младите луѓе да можат да се запишуваат што повеќе на народни инструменти, а тоа значи не само што ќе има популаризација поголема, тоа ќе значи и за таков тип на работилници. Да ги поздравам моите некогаш. Јас на почетокот би заблагодарил на владата на колку е значаен инструментариумот, колку е значаен. Неколку зборови, додека е присутен и градоначалникот, за значењето на Менде, ајде, кој е тука, Горан, друг, кој се?